Фудбалската федерација во изминатите месец дена направи посета на регионалните фудбалски центри низ Македонија, каде што беше презентирана националната програма за развој на младите фудбалски селекции. И сите тренери беа запознаени со целите и задачите на националната стратегија. Пред се се однесува значи на фудбалери кои треба да фудбалската федерација заедно со клубовите ги продуцира за да едноставно тие квалитетни фудбалери стигнат до репрезентациите на Македонија. Меѓутоа крајна цел е да тие квалитетни фудбалери играат во А репрезентацијата и во странство каде што успешно би ја представувале нашата држава. Па идеја е модел. Фудбалот не знам дали постои, но се разбира дека нашата федерација мора да си има една стратегија која ќе биде почитувана од сите региони, од сите клубови. Кога зборувам дека треба да имаме една стратегија, се подразбира дека во исто време мора да постои филозофија на нашата игра. И јас како селектор имам задача да колку можам да помогнем да Македонија конечно направи еден програм, нарочито најдобрата фудбалска репрезентација, да си има еден модел на игра која, ако даде резултат, да биде следена од сите и клубови, како во прва лига, во втора, така и во младинските категории. И јас на овие семинари во Македонија го представувам системот 4-2-3-1, кој е одбран од Фудбалската федерација на Македонија, како еден од системи на игра кои може би најфлексибилен и најпотребен во современиот фудбал. Во прв момент кога беше донесена националната стратегија, може би дел од фудбалските тренери беа скептични, меѓутоа секако дека фудбалската федерација кога се определи за еден систем на игра 1-4-2-3-1, кој го практикува и А репрезентацијата на Македонија, сите клубови увидоа дека пожелно би било да играат во таа формација и секако дека тогаш фудбалерите од тие клубови биле конкурентни за во репрезентација. И се надевам дека и понатака ќе практикуваат значи, тој наш предлог, се со цел да нивните фудбалери бидат во младите национални селекции. Секако дека еден од главните фактори за продукција на млади фудбалери и тренерскиот кадар, затоа Фудбалската федерација во овие регионални центри држи своји семинари каде што е презентирана таа национална програма за развој на млади фудбалери и каде што селекторот Бошко Ѓуровски има своја презентација како на теоретски, така и на практичен дел и секако дека сите тренери во Македонија може да научат нешто ново затоа што фудбалот секојдневно напредува, секако дека тука од голема помош ќе ни бидат и научните дисциплини, затоа се во овој проект се инволвирани и Факултетот за физичка култура, Институтот за физиологија и секако дека со право може да се надеваме на продукција на квалитетни фудбалери. Овој проект за развој на млади фудбалери секако дека ќе биде многу поуспешен со пуштањето на 10 нови терени кои до април мора да бидат завршени. Едноставно во овој момент има завршено три терени, пуштени се во употреба три терени со вештачка трева. И ако знаеме дека еден од главните фактори се условите за работа, потоа што инфраструктурата, секако дека со право може да се надеваме на квалитетни фудбалери во наредниот период. Ја реков, втора зона, двата везни играчи чекаат. Пајди, ајде, така, играј. Ајде, дајте го. Така, така, така. Окей. Четири, четири, два, црвени. Црвени. Јас ги почитувам сите тренери. И мислам дека секоја идеја треба се почитува и може да се научи од секој тренер.
по нешто. Можете да одите во некој трети лигаш и да видите некоја добра вежба која може да ја спроведете и со репрезентација и со шампионат како што е Вардер или Турново во овој момент.